Ученици, наставници, родители, педагошки триаголник од двете деветолетки во Виница и Берово денес во функција на подобрување и зајакнување на меѓуучилишната соработка. Училиштето Славчо Стојменски денес беше домакин на предновогодишна забава заедно со основното училиште Дедовиле Малешевски од Берово. Соработката започна пред месец дена во Берово, а продолжи денес во Виница. Виничани ги пречекаа со песна, музика и полна маса домашни рецепти од родители, а учениците заеднички креираа новогодишни декорации кои ќе бидат изложени во холот на училиштето. Оваа приказна за прв пат започна на 23. ноември, каде ние во Берово бевме домакини, темот вработени заедно со директорот и учениците и секако присутни овде беа и родителите, беа во Берово кај нас во училиштето, каде реализиравме заеднички активности на тема другарство. Целта е да ги споделуваме нашите знаења и искуства, кои секако ќе бидат голема придобивка за двете училишта во иднина. Оваа соработка започна пред еден месец помеѓу учениците во основно училиште Дедо Илјо Малешевски во Берово и основно училиште Славчо Стојменски во Виница. А соработката беше иницирана на тим на за соработка со родители кои што ги имаме формирани во училиштето, се со цел ангажирање повеќе на родителите, другарување помеѓу учениците, соработка помеѓу училиштата. Денешниот настан е продолжеток на таа соработка и јас сум убеден дека, значи не се надевам, туку сум убеден дека во наредниот период соработката ќе продолжи. За родителите ваквите соработки и дружење одат во прилог на учениците. Па ние сите како родители и како дел од проектот кој што го реализирало во училиште, а ги опфаќа родителите и децата. И учествувавме со изработка на домашни рецепти, исто така сме дел од изработка од работилницата во кој што изработуваат заедно со дечињата и родителите од другото училиште новогодишни украси, честитки и се друго што е поврзано со Божикните и новогодишните празници. После училишната забава, дружењето продолжи со посета на музеот Теракота, како и разгледување на градот, а во агендата беше зацртана и посета на една од поуспешните компании.